Во подножјето на Осуговските планини, на источната страна од земјата, се наоѓа Македонска Каменица, град во кој според последниот попис живеат 4368 луѓе. Меѓу нив и 20-годишниот Давид Стојменовски. Градот е познат како рударски град заради близината на најпознатиот македонски рудник за олово и цинк Саса. Од неодамна, Македонска Каменица е на метата на странски инвеститори. Во една таква компанија е вработен Давид. Вели, нема многу избор на истокот од земјата, дали да бидете кај странски или кај домашен бизнисмен. Едноставно го грабите оно што единствено ви се нуди. Сепак, овој млад човек, приоритетите каде ќе работи ги прави според потребите. Најважни му се парите што ги заработува. Но колку е всушност доволно? Највеќе платата, ако сме искрени. Добре. Ние работиме за да може да си направиме за добар живот. Сега това зависи од град до град. А у помаленки градови 30 или 40 000 е супер. Те туку у Скопје може да се каже 5 000, 6 000. Но дури и кога би можел да бира, Давид вели дека на странски инвеститор му верува повеќе отколку на домашниот, оти државниот систем има лош имидж. На тоа од странство, ако сум искрен. Малце сме познати за нашата корупција, да се каже. И ова држава е коруптирана, тоа е, мисля дека е факт, шо, за кој ќе се согласиме. Да, кршат се правилата. Тоа секаде има. А во Македонија, зависно од бизнисот, од странските бизниси, не гледам толку многу големи кршења на права. Она што му недостига е обука за да може да има подобри вештини и да напредува во кариерата. За разлика од него, Раму и Гјула Селим, по две децени работа и кај домашни и странски инвеститори во земјава, одлучиле да заминат во Германија. Таквата одлука ја донеле заради лошиот однос на собствениците. Велат, странците се подобри, но по некое време се претопуваат и почнуваат да дават помали плати и да ги прекрашуваат работничките права. Кај нив повеќе нормално го цена тоа што го работиш, значи, а овде нашите македонци тоа не го ценат. Работи 23 години, од таму отидов за Германија. Зошто? Па зашто има пари, малко. Три деца имам у Германија, имаш 2000, 3000 патрама. Стига, културно е. Овде 15 000. Ја имам тука пензија 13 000. Јас сум работил 23 години. Согласни се дека странските инвеститори имаат премногу привилегии овде. Но од друга страна пак велат, може би само така ќе се подигне малку стандардот и кај домашните бизнисмени и ќе се почитуваат малку повеќе работничките права.